Овие лица кои што беа извадени уште во првиот круг, убедливо водат во нивните места според она кое што граѓаните го оценуваат, имаат позитивен впечаток и она кое што навистина не охрабрува и кое што ни дава дополнителен мотив за уште поуспешна работа, тоа е што веќе кандидатите за градоначалници од страна на ВМРО-ДПМНЕ и дел од нив и актуелни градоначалници сега водат во нивните места и 4 спрема 1 и 5 спрема 1, нешто што ни дава дополнителен патоказ дека ќе имаме навистина убедлива победа. Граѓаните ја увидоа разликата конкретно во нивните локални средини, бидејќи нај, можеби, опипливо може да се види работата на самите граѓани од страна на работата на самите градоначалници. Пред се, мислам дека граѓаните ги интересира локалната политика, односно дали имаат пристојни, достојни услови за живот каде што живеат, почнувајќи од улици, од канализација, од парк, од животна средина, од услови за обезбедување на културна инфраструктура, инфраструктура во образованието и така натаму. Така што во овие речиси 4 години, мислам дека првично покажавме огромна разлика во владењето на локалната власт пред се.